Добар ден! Алфа Ординација и денеска се грижи за вашето здравје. Додека сте здрави, ако не трчате, кога ќе се разболете, тоа двојно ќе треба да го правите. Затоа навреме реагирајте, чувајте го вашето здравје и секако редовно посетувајте го вашиот матичен лекар, правете ги систематските прегледи. Денеска ќе зборуваме на една тема која што верувам дека многумина имале проблем со инфекциите на уринарниот тракт, па токму затоа и ќе најдат простор во нашава емисија за да се јават и да му постават прашање на нашиот доктор гостин, но за почеток предлагам да го погледнеме прилогот кој што ја најавува денешната тема, да се запознаете со нашиот доктор, а веднаш потоа разговорот и секако ги очекуваме вашите прашања. Да го погледнеме прилогот. Инфекциите на уринарниот тракт според својата честота меѓу амбулантските пациенти се наоѓа веднаш после респираторните инфекции. Овие инфекции се почести кај жените, односно околу 1/3 од женската популација во текот на животот има уринарна инфекција, а кај околу 40% од нив уринарната инфекција е рецидивирачка. Кај возрастните жени треба да се одреди местото на инфекцијата, горен или долен уринарен тракт и да се превенираат рецидивите. Кај децата од двата пола, како и кај возрастните мажи, уринарните инфекции се речиси секогаш поврзани со анатомски абнормалности на уринарниот тракт. Уринарните инфекции се едни од најчестите инфекции воопшто во популацијата. Многу контрадикторности се врзани со нив во однос на терапијата, време трајањето на терапијата и онака како што треба општата популација да се однесува кога ќе добие одредена уринарна инфекција. Тоа е поле во кое што многу луѓе се заинтересирани како да постапат и сметам дека е тема која што ќе ги заинтересира нашите гледачи во однос на тоа како треба навистина да се постапува во таква ситуација. Повеќе за уринарните инфекции денеска со примариус доктор Љупчо Стојковски, нефролог од болницата Систина. Време е да го поздравиме и нашиот денешен гостин, доктор примариус доктор Љупчо Стојковски, нефролог од болницата Аџибадем Систина. Добре дојдовте. Еве денеска ќе зборуваме за болестите и инфекциите на уринарниот систем, тема која што е многу популарна и верувам дека ќе го разбудиме и интересирањето кај нашите гледачи, па во текот на емисијата ќе имаме и јавувања, прашања на кои што ќе можете вие да одговорите. Јас предлагам за почеток, ако се согласите и вие, да направиме еден вовед со еден опис, анатомија на тоа што е уринарен тракт. Благодарам за поканата и јас се надевам, посебно сакам да го истакнам овој што го дававте во емисијата во однос на превенцијата. Се надевам после сите овие разговори наши денес, на крај повторно ќе излезе она што е најбитното во современата медицина, подобро да се спречи отколку да се лечи. Уринарниот тракт е конципиран прилично едноставно. Значи има една филтер станица која што ги излачува отровите од телото и вишок од вода, а тоа се бубресите. Тоа е перфектна една филтер станица која што функционира исклучително софистицирано, да речем, како еден најбеспрекорен природен компјутер и има соберни канали кои што таа излачена мокрача од бубрезите ја спроведува до еден резервар кој што сите го знаеме и се вика бешика. И од бешиката е еден мал изводен канал по кој што урината се исфрла надвор. Значи таа е еден дел од секретите на организмот и е многу важно огледало за општото здравје. Ние секојдневно, повеќе пати дневно уринираме, тоа е сосема здраво и добро, така да бубрезите се сместени високо горе зад стомачните органи, заштитени се со една мускулатура на грбот која што треба да ги штити, бидејќи се исклучително витален орган, затоа се и парен орган. Бешиката е резервар, но не прост резервар, резервар кој што има собствена мускулатура, собствена слузница, собствени регулаторни механизми на полнење и празнење. А уретрата, да, овде можат гледачите да погледаат како тоа изгледа анатомски, а уретрата е изводниот мочен канал преку кој што во одреден момент, кога
ние тоа го сакаме, ќе се случи актот на мокрење, односно празнење на бешиката. Еве и овде може да се види уште поедноставно и подобро, кај примерот е кај жена, како тоа изгледа. Значи, најмногу уринарните инфекции се случуваат на долните партии на уринарниот тракт, од каде што им е најчесто и влезното место. И ние всушност на тој начин ги делиме инфекциите, но затоа би поразговарале подоцна од кога ќе ги погледнеме овие всушност слайдови кои што на некој начин, еве го бубрегот со своите филтрациони единици, кои што, пак ќе речам, рецептори кои што функционираат по принцип на висина на крвен притисок, концентрација на соли и електролити, вишок на вода во телото, да го спроведат тоа преку тубулите, односно каналчињата во бубрезите кои што ја концентрираат урината и го земаат повторно назад се она што е вредно. И на крај вие во урината како крајен производ, тоа би било интересно да чујат гледачите, што добивате. Добивате на светло-жолтеникава течност, која што е со кисел pH, односно базната средина на урината е кисела, што има свое значење, ќе го чуеме подоцна, и има содржини на материи и субстанции кои што не му се потребни на организмот. Тоа се најчесто распадни продукти на протеинскиот метаболизам или вишок на одредени електролити, минерали и соли. А водата е организмот перфектно знае да ја штеди, така да таа зависи од тоа колку сте внеле течност, во каква средина се наоѓате, на која температура сето тоа се случува. Значи можете да земете пример дека во пустина ако се наоѓате, дека ако не внесете вода, вие воопшто нема ни да мокрите. Значи толку е перфектен тој регулаторен систем. Така. Јас еве сакав во овој воведен дел да спомнеме нешто и за воспаленијата, но имаме веќе гледач, предлагам да го чуеме прашањето. Гледачите секогаш имаат предност кога станува збор за овие контактни отворени емисии. Добар ден, повелете. Добар ден. Добар ден. Ве слушаме. Извини се, јавувам од чај. Имам едно прашање за докторот. Вака, пред неколку време имав проблеми со бешикзата. Во тек на време користев увин чај само. Меѓутоа вчера имав напад у бубрезите, јаки болки, па напад. Од таму отидов и амбуланта, од амбуланта ме пратил градска болница, преку сите резултати, анализи што ги направив, имав каменче у бубрек, па вчера и го исфрлив, негде во 9 милиметри. Одлично. Дали на левиот бубрек, сакав да ја прашам докторот, уште имам некои како кристали, затоа се плашам, од тек на време, да не се раствори пак на каменче, у левиот бубрек се плашам дали, не дај Боже, да не ми се раствори исто тој кристал пак на камен и да не имам проблеми со десниот бубрек. Дали тоа може да се деси? Да, значи, еднаш камен, ние велиме, ризик од повторен камен, постои кај вас. Тој ризик може да се рече дека е реален и вие треба да ги преземете сите превентивни чекори да тоа не се случи. А тоа што значи? Да прво и основно се научите да земате повеќе течности од вообичаено, како што сте правиле досега. Понатаму треба да ја намалите телесната тежина ако сте гојна, физички повеќе да се движите, во исхраната да земате помалку сол и белковини, но најважно и имате бенефит од тоа е регуларен внес на течности во текот на денот и одржување на уринарниот тракт без инфекции, кои што се врзани со, можеби, поголема склоност кон камчиња. Но сте постигнале добар резултат, сте го исфрлиле каменот, не треба да го заборавите овој момент, што и сама инсистирате на тоа, така да применете ги познатите превентивни чекори за да не створите нов камен. Добро, до следното прашање еве да
дадеме нешто како поголем вовед за воспаленијата на уринарниот тракт? Да, тие се едни од најчестите и се многу чести пред женската популација. Скоро не постои жена која во својот животен век не поминала една уринарна инфекција, било да е лесна, комплицирана или повторувачка, така да би рекол заедно рака под рака со респираторните инфекции на дишните патишта, ова се едни од најчестите. И од тие причини општата популација, односно вашите гледачи, бараат што повеќе да знаат за ова и да се едуцираат, за тоа што рационалниот пристап кон ваков тип на инфекција е многу важен. Не само за домашниот буџет, за времето изгубено кај докторот, туку и за државниот буџет на Фондот за здравство. За тоа што сметам дека оваа емисија ќе им помогне на гледачите како да превенираат, како брзо да препознаат и ако што порано се лечи инфекцијата, ефектите се побрзи и побрзо поминува. Така, верувам дека ќе биде така, дека ќе добијат информации кои што навистина ќе им помогнат. Ајде да го чуеме и следното прашање. Да, имаме гледач. Ве поздравувам и вас. Повелете. Ало, добар ден. Добар ден. Ги имам едно прашање за докторот. Имам едно девојче, мала е, 17 месец, има гликозурија. Што може да ми каже докторот за оваа дијагноза? Значи, тоа е излачување на шекер во крачата. Ако е изолирана, значи без други пратечки содржини во урината, тогаш прво и основно што треба да се испита, тоа е да се провери шекерот каков му е на бебенцето. Второ, да се подетално изанализира содржината на другите елементи, пак ќе речам, во мокрачата, оти можат да се диагностицираат одредени ретки болести само ако се прегледа бебенцето, односно неговата мокрача, кај субспецијалист, детски нефролог, кои што се фамилиарни со тие заболувања. Така да би ви препорачал, вие сигурно сте биле некаде, сакате да го чуете и моето мислење, гликозурија како изолиран наод во урината не е доволен да се охрабрам да шпекулирам со одредени диагнози. Да го чуеме и следното прашање. Добар ден. Добар ден. Повелете. Сакам да прашам докторот пред и да го поздравам. Благодарам. За 8 години имам проблем со простатата, ми е проширена. Пием танис, аз се напијам маце газирано, не можам да ја држам урин. Што треба да преземам други, дали... Колку години имате? 55. 55. Значи, тоа е еден од проблемите кои што може би ја пратат зголемената простата и сами рековте дека имате таков проблем, а тоа е ургенцијата, односно потребата од брзо мокрење. Значи, брзо да се измокрите во најблиската околина, да речем, во првиот тоалет. Што тоа значи? Наједноставно треба да се провери колку мокрача ви останува вас после мокрењето. Значи, многу често кај зголемена простата, бешиката не може да се испразни во целост, таа се собира одредено количество на мокрача и вие всушност во куси периоди имате потреба брзо повторно да мокрите, посебно тоа се случува во утринските часови, кога простатата е поотечена од вообичаено, кога ќе се раздвижиме и ќе ја подобриме циркулацијата, после 11-12 часот, веќе тој притисок намалува. Така да, одредување на така наречена остаточна урина во бешиката после мокрење е важен тест за вас, кој што ќе определи дали треба нешто повеќе со простатата да земате терапија или не. Така, имаме уште гледачи на линија. Ајде да го чуеме следниот гледач со своето прашање. Се исклучи. Комплицирани и некомплицирани воспаленија на уринарниот систем. Да, многу важно за во пристапот. Значи, некомплицираните се оние наједноставните.
тие што не одат со температура, со некои симптоми општи, туку одат со трите најчести знака за некомплицирана долна уринарна инфекција, да речам, а тоа е нелагодност во текот на актот на мокрење, лажни позиви за мокрење, печење во каналот, болка во предел на бешиката, заматена урина, тоа се симптоми кои што сугерираат уринарна инфекција. Тие се лечат едноставно, кратко и ефикасно. И обично не се повторуваат, додека комплицираните уринарни инфекции се вгнездени во ткивото на двата органи кои што се, да речеме, кај мажот конкретно во долж текот на уринарните патишта. Едното е кога бактеријата или друг микроорганизам се внездува во ткивото на бубрегот, ние го викаме паренхим, а другата можност е истата бактерија да се вгнезди во ткивото на простатата. И тие се всушност комплицирани инфекции, кога таа е вгнездена некаде и вие тешко доаѓате до неа, односно во текот на лекувањето е потребно подолготрено, поагресивно и поспецифично лекување. Всушност, на некој начин, спратовите на уринарниот тракт, ако така можем да ги речам, како горен, кај што припаѓа бубрегот, и долниот спрат, кај што е бешиката и изводниот мочен канал, а кај мажот плюс и простатата, ги определуваат типот и тежината на инфекцијата. Така. Одиме со следното прашање од гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Ве слушам цело сабајле, па и кај мене е малку деликатно. Докторе, јас сум продавач. Сабајле рано кога станувам, ќе мокрам и после преку цел ден не мокрам, не ми иде на мокрење. Меѓутоа, навечер, кога заспивам, да речем 11-12, до сабајле може 3-4 пати да станам да мокрам. На која возраст сте? 59 години. Ова може да има две варијанти, ова ваше прашање. Едната е да во текот на денот, додека сте на работа, не земате течности, па со самото тоа работите, се движите во слободен простор и губите течност на друг начин, преку дишење, зноење и така натаму. Да. Кога се вратите доцна вечер, веројатно вечерате, ја надокнатувате таа течност што сте изгубиле во текот на денот и станувате ноќе за мокрење. Или комбинација, да и вие со оглед на возраста имате зголемена простата, која што е карактеристично да ви се јават првите симптоми навечер, да ве буди еднаш или два пати, тоа се првите знаци на зголемена простата, повторно заради феноменот на недоволно исфрлање на течност. Така да со едно снимање ултрасонографско на ехо на простатата ќе биде многу појасна оваа ваша ситуација. Криете течности во текот на денот, ќе видите, тестирете се. Да. Еден само тест да направи, па а вечерта пред спиење не земајте течности за да ви добиете квалитетен сон. Тоа е мојот предлог. Да, и тоа е многу важно, нели, настрана од уринарните инфекции. Ајде да го чуеме следното прашање. Поздрав и за вас. Ве слушаме, повелете. Ало, здраво. Здраво. Вака, јас имам моментално инфекција. И сакам да го прашам докторот, јас дојам дете. Сега во моментот ми дада канестен вагиналици и сакам да го прашам докторот што понатака како, затоа што многу често имам инфекции. Вака, вие чим дојдете, значи скоро сте се породиле. Бременоста е еден од ризик факторите за почести уринарни инфекции. Зашто се менува флората на вагината, тука може да поминат други организми, микроорганизми кои што не се типични за вагиналната флора. Понатаму сфинктерите кај бремената жена се поопуштени, да речам, жената е сочна, мека, тоа е карактеристиката на бременоста и на тој начин влезот на бактерии од околниот тел кај жена е тоа перинеумот, срамните устни, е многу полесен во бешиката во тек на бременост. Така да со ваше прашање ние ќе поврземе две многу важни теми, а тоа е бременоста и инфекцијата. Таму треба да се лекува
соодветно долго на основа на микробиолошки наод од мокрачата, бидејќи со уринарните инфекции во тек на бременост нема играчка. Тие можат дури да го нападнат и плодот и да направат проблеми кои што никој од родителите и мајката не ги посакува. Така да тој период е зад вас, не мора да се грижите сега. Со ова што ми кажавте дека ви дала докторката вагинолети, значи верувам дека она се обидува да излекува одредена вагинална и условно да речам инфекција, која што често симулира уринарни тегоби. И докторката ваша ја поздравувам, мислам дека паметно постапила, бидејќи верувам ве прегледала и увидела дека имате вагинална инфекција. Нека се санира таа, вие земете сега вообичаено повеќе течности и така дојте. Мокрете редовно, значи редовното мокрење е едно од превентивните начини да се избегне уринарна инфекција. И ако не оздравите по терапијата со вагинолетите, направете една мокрача со уринарен седимент, значи анализа на мокрачата. На основа на таа ќе се определи дали ви треба микробиолошка анализа или не и ќе видиме дали имате уринарна инфекција. А сега земете само течности повеќе и мокрете. Очесто. Добре, ве преку прашањата на нашите гледачи ние одговараме и дел од прашањата кои што сакавме да ги понудиме како информации за нив. Следното прашање да го чуеме од гледачот кој што еве веќе чека на линија. Добар ден. Добар ден. Добар ден. А се јавам Драги Заштанов. Од Мичурин, тук од Скопје. 10 пати сум оперисан од тумор во бешиката, ваден е доктор Дачевски Златко ми го вадеше и да на крај више не се вади. И сега ме прати онкологија, примив 6 хемотерапии, 35 зрачења и сега еден месец и пол требало да пројде за наново снимање. Ама почна само да ми тече мокрача, извинете вака, и немам осет. И многу ме тече, и многу често, секој минут. Значи не се издржува више ова. Кај да одам, докторот го најдов, ми вика, Драги, така треба, ќе се смири, треба време, пи течности, шо да пијам течности, се утепав, пелени ставам, а катетер не смеат да ми стават, зашто парчиња пробам уште. Што да правам се? Зашто, ве молам, не ве чув, зашто не смеат да ви стават катетер? Парчиња уште иска. Ама не ми стават катетер ради парчиња. Аха. Значи, по сева што кажавте, вие сте исклучително сериозен случај, сам го кажавте тоа дека 10 пати сте опериран, верувам, преку каналот во бешиката заради тумор кој што рецидивира. Во ваква ситуација во каква што кажувате, сметам дека заради изразените тегоби што ги имате, е индицирано поставување на катетер. Уролозите тоа добро го знаат, постои катетер со триканален, така го викаат, од кој што преку едниот канал би излегувале тие парчиња, од другиот би влегувала чиста, специјално подготвена течност, вода која што ја плакне бешиката, за побрзо да се прочистите. Од и вака, по она што слушам, вас сега ви е смачено и квалитетот на живот ви е сведен на многу ниско ниво. А тоа не е во ред, па макар имале и лоша болест. Значи, треба да ви помогне урологот со, предложете му, еве дека сте ме чуле мене на телевизија, со триканален катетер за мокрење. Се разбира, тој е во целава работа најинформиран и најмногу знае и е генерал во приказкава ваша, ама замолете го да ви олеснат тегобите. Ти сам рековте дека не ве бива. Добро, може ли да кажеме збор-два за причинителите на овие инфекции? Причинителите може да бидат бројни. Најчесто се тоа бактерии, микроорганизми кои што потекнуваат од цревниот тракт. Значи, најчеста бактерија која што го напаѓа уринарниот тракт е Ешерихија коли.
Тоа е прочуено име веќе, скоро би рекол предизвикува страв кај секоја жена само што ќе го чуе тој збор Ешерихија Коли, но не е така како што некои се обидуваат да создадат фама. Така да таа е присутна околу во перинеумот, во деловите на гениталиите и прашање е се уште како влегува во гениталниот систем, во уринарниот систем, се извинувам. Така да таа е најчестиот причинител. Понатаму следуваат ентеробактерии, тоа се исто бактерии кои потекнуваат од цревата. Понатаму се редат одредени бактерии кои што се дури присутни понекогаш нормално и на кожата и во околината. Така да бактериите се најголемиот дел на предизвикувачи. Понатаму можни се одредени микроорганизми кои што се пренесуваат преку сексуален пат и се сексуално се пренесуваат. Тоа се најчесто, да речеме, трихомонас вагиналис, кој кај жената може да не прави никакви проблеми, кај мажот да прави посериозни проблеми. И сега многу актуелната хламидија, која што е исто омилена, така да речам, бактерија во испитувањата што се прават. И тоа се во моментот најчестите видови на причинители. Така. Ги спомнавме трудниците како една категорија на граѓани кои што пациенти, односно ваши, кои што се соочуваат со овој вид на инфекции. Тука се и старите лица, децата, жените исто така ги спомнавме. Може ли да кажеме нешто и за Да, најранливите категории, сами сега ги спомнавте, се доенчињата, каде што се можни сериозни уринарни инфекции, кои што ако се јават, веднаш треба да се поврзат со можни малформации на уринарниот тракт и тие веднаш треба да се исклучат со одредени испитувања. Наједноставно е сега и урологот и нефрологот имаат алатка што се вика ехо, ултразвук, со кое што многу брзо тоа го расчистувате, ако треба ги надградувате испитувањата. Понатаму, втора ранлива категорија се сексуално активните само да ве прашам, кога станува зборка и децата, тие некако сите сме најчувствителни кон нивното така здравје. Дали може тоа да стане, да речеме, нешто што ќе го носат низ текот на целиот живот, да дојде до некакво пореметување со кое што би се соочували понатаму во животот, или доколку тоа се санира на самиот почеток, нема да има никакви проблеми? Не. Значи, ако нема отстапување во анатомијата на уринарниот тракт, значи малформации, тогаш нема потреба за грижа, сушност. Така да, како се манифестира тоа што ми спомнавте кај за децата, да се вратиме малку назад, тие се најчувствителната категорија, многу мина од нив во мала возраст не знаат ни да кажат што ги боли и како ги боли. Така на секоја температура кај детенце од нејасно потекло, значи не му тече носот, не кашла, не е зарипнат како јас денеска, тогаш не му растат заби, му пораснале. Така, дополнете ме и вие како мајка. И тогаш треба да се земе примерок на урина, кај деца мора да се земе тоа внимателно и да речам со голема протоколарност на земањето на примерокот. Денеска дури јас се уште не се слагам дека секоја уринарна инфекција кај дете треба да се реши со земање урина со катетер, што е сепак траума за детето, но како и да е, точната уринокултура е подобра од многу неточни. Так. Се слагам и со тоа. Така да машките деца во малата возраст се посклони од женските деца за уринарни инфекции, а во поголемата возраст е обратно. Со почетокот на сексуалните активности, жената станува приемчива, подложна за уринарни инфекции, заради краткоста на уретрата, која што е погодна, да речам, после сексуален акт да полесно влезе бактерија од околината во уринарниот тракт. Така да има еден добар израз, го викаат уринарна инфекција кај млада девојка во медениот месец. Иако сега реално меден месец не е со она значење како меден месец на времето, така да многу чести се тогаш инфекциите, но и тие се од оној лесен тип. Значи поминуваат брзо, со краткотрајна терапија. Ама може да го расипат медениот месец. Да. Добро, ајде да го чуеме прашањето од нашиот гледач. Добар ден. Ве слушаме, повелете. Добар ден.
Добар ден. Добар. Поздрав до емисијата, поздрав до емисијата и до господинот. Благодарам. Сакал да го прашам во врска со мојата ќерка кој што пати више години и нешто од бактеријата Ешироки коли. Така да она од тоа значи има претежно тешно мокрење кој што и понекогаш дневно се обратиме во детското оделение во државна болница кој што не ни објаснија баш она дефинитивно да речеме јасно, ни дадоа некои си лекови кои што немаше никакви ефекти, значи апсолутно ништо. За жал детето ти го уште, значи мокри и се уште постои таа бактерија. Па би го замолил господинот дали ќе може да ни објасни малце на кратко што би можело да направиме за детето, зашто он има 13 години, така да... 13 години, така? Да. Ова? 13 години. Да, 13 години. А, не чув убаво, има нокно мокрење? Нокно мокрење? Неволно, така? Без да сака. Без да сака, не? Да, без да сака, да, без да сака. Значи, она не сака детето ли се... Да. Да. Вака колку што се моите сознанија, јас не работам со детска популација, но имам одредени сознанија и ќе се обидам да ви одговорам соодветно. Значи, не ги поврзуваме нокното мокрење со уринарните инфекции. Верувајте ни. Значи, често некои сакаат тоа да го поврзат со проблеми со бешиката, со неврогена бешика, но тоа лесно се проверува. Најчесто нокното мокрење е независно од инфекцијата која што во моментот кај вашето дете е присутна. Така да јас би побарал консултација со клинички психолог, со лекар кој што е верзиран во еден вид психотерапија со детето. Детето треба да се ослободи од тој притисок на нокно мокрење. Знаете, тоа е веќе дете кој е во пубертет, верувам, и сериозно го засега ова што му се случува. Така да обично нокното мокрење завршува веќе со влезот во пубертет. И би требало да очекувате скор поволен исход спонтано. Но ако е тоа подолг период временски, како што рековте, и ако е детето условно, да речем, травматизирано, што од доктори, што од желбата на родителот да тоа успешно се заврши, побарете стручна помош од тип клинички психолог, лекар кој што се занимава подолго време и е субспециализиран со тоа. Мислам дека ќе ви помогне. И растеретете го детето од тој притисок психолошки. И уринарната инфекција нема врска со ова, најчесто. Така. Да, мислам дека е тоа битниот одговор, дека инфекцијата нема Така е. никаква врска со неволното мокрење. Вести во минута ми најавуваат дека треба да погледнеме, ајде најновите настани кај нас и во светот во една минута спакувани во алфа ординација, а потоа продолжуваме со разговорот. Во Скопско Ѓорче Петров загина пешак, 76-годишникот го прегазил 40-годишник Софија Дукато. Од денеска стартуваат измените за правилата во сообраќајот, нема веќе 60 км во населено место, максимумот ќе биде 50, драконски казни за оние кои ќе ја надминат брзината и до 400 евра за најнесовесните. Пуштена во употреба фабриката на германската компанија Маркарт во индустријската зона Карасвари Велес, инвестиција од 35 милиони евра, која носи 600 вработувања. Ке се произведуваат автомобилски делови за врвни германски брендови како Мерцедес, Ауди и БМВ. Нью Йорк открива, челниците на владата на СДСМ не били единствени на платниот список на Маѓар Телеком, но из принцип се офајдила и сестрата на Мило Ѓукановиќ, Ана Коларевиќ. Стартуваше Софија, Брисел во акција против шверцерите на мигранти. Ево ја започна операцијата за откривање на бродови во јужниот Медитеран што се користат за шверц. Припадниците на исламската држава се кријат во џамии, а локалните жители ги користат како жив штит затоа што знаат дека руските авиони никогаш нема да бомбардираат области со цивилно население, соопшти висок функционер од руското министерство за одбрана. И за престојниот продолжен викенд не очекува облачно, врнежливо и свежо време.
болести и инфекции на уринарниот систем денеска во Алфа ординација со примариус доктор Љупчо Стојковски, нефролог од Аџибадем Систина. Го продолжуваме разговорот. Ризик групи, ги спомнавме трудниците, жените, децата, ајде да ги споменеме и повозрасната популација, наши редовни гледачи, со какви проблеми тие се соочуваат кога станува збор за уринарните инфекции. Да, тука веќе се менува половата структура, да речам, кај повозрастните ризикот од уринарни инфекции е поизразен и позначаен кај машото. Пред се заради простатата. Таа е орган кој има своја функција во однос на подготовката на ејакулатот и со годините и со хормоналниот пат на хормоните машки, таа се зголемува и станува пречка за слободно празнење на бешиката. За остаток на мокрача во бешиката, она што и на неколку гледачи го истакнав, е проблем. Значи имате застој на мокрача во бешиката, тоа значи хранилиште за бактерии кои што доволно е само да влезат, да почнат да се размножуваат во таа застојна мокрача, па да се закачат на зидот на бешиката, та дури може да се качат, да речам, со своите, имаат бактериите, знаете, механизми како да се изборат за победа, а организмот па има механизми како да ги совлада. И таа равнотежа и борба на спротивности меѓу имуниот систем и надворешниот непријател е пресудно, да речеме, за кој ќе победи. И од тука и произлегуваат ризичните групи. Да речеме, сите оние што се на некој начин со намален имунитет. Најчеста група се пациентите со шеќерна болест. Тие се склони кон инфекции, затоа што ако им е нерегулиран шеќерот, шеќерот се лачи во урината. Тој шеќер во урината, тоа е хранилиште за бактерии. И уште ако се во понапредната возраст, тие се најчестата група на пациенти што проблеми со уринарниот тракт. Понатаму се луѓе кои што од други причини биле прегледувани или ние викаме инструментализирани на уринарниот тракт. Значи цистоскопија е правена, па носење катетер заради операција на срцето и што ти ја знам, разни операции. Тие се сите склони кон инфекции заради тоа што тоа е патот преку кој што може да биде внесена бактеријата. И тогаш што се случува? Се случува обично да се внесе интрахоспитален сој на бактерии, кој што е многу резистентен и тврдокорен на терапија. Најголем проблем се оние што носат стален уринарен катетер. Тие се малтене не може да се ослободат од уринарна инфекција, се додека не се извади катетерот. И често се подложени на злоупотреба на многу антибиотици без никаков успех. Тие се, така да речам, поризичните групи што би ги издвоил. Така. Би сакала да кажеме нешто повеќе и за одржување на хигиената кај луѓето кои што имаат катетер, но да го чуеме прашањето од гледачот, па ќе продолжиме. Повелете со прашањето, ве поздравуваме. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Поздрав до докторот. Благодарам. Сакам да кажам за бактеријата Ешерихија коли. Значи, за сестра ми се работи има. Веќе, можеби, околу 5 години ја лечи на први соматичен лекар со антибиотик, со така, ама тоа не се, мислам, свати баш сериозно, така да дојде до многу поголеми проблеми. Дори пак отиде потве на специјалист, прикажа дека имала проблеми со бубрези, демек, онаа као песок во бубрек, а тоа на крај се, јас прочитав на интернет дека се тоа од бактеријава. Јас не би се сложил со вашето наоѓање на одговорот на интернет. Еве ќе ви кажам зошто. Значи 5 години Ешерихија коли да се лекува. Колку години е вашето дете, смеам да знам? Не, за дете се работи за сестра ми, од 25 години се појави бактеријава и некаде 2 години лечеше на матичен лекар. Потоа отиде на специјалист во воена болница, беше во приватниве, во ремедика, значи беше подоцна упорна и ја стабилизира.
Така да после тоа, значи, а за тоа време таа се доста проширила, значи кажа ви дури на бубрези и најдоа први ни рекоа као тоа е песок, ама отпосле кога отиде на специјалист во приватно и кажа дека тоа е од бактеријава, значи се расширила, дури еве сега има проблеми, тоа више као речи си трајно проблеми, значи со канавите за бременност не може да на природен начин, не виќе мора со инвитро. Добро, тоа е друго. И сега, моето прашање е, значи, за ешерихија коли, кои се најчисто причините да се појавува и пак имаше така една година пауза, значи добро, сега пак повторно и се појавува. Што се најчисто причините за да се појавува и веќе и антибиотиците, значи ќе пие по 2 дози па да ја смири. Има големи болки, примокрење, бешика. Сега до сега со други, например, бубрези тоа нема, пак и се појавува често, можеби во 3-4 месеци, пак и се појави. Значи, повторувачка уринарна инфекција кај жена со ешерихија коли, треба да се определи типот на кој тип е на ешерихија коли, има подтипови, има така наречени добри и лоши подтипови на ешерихија коли, има едни, така да речам, со ноженца, да ме разберете што сакам да ви кажам, кои што може да се закачат на зидот на бешиката и од таму да не може да се откачат, па и со еден куп антибиотици. Така да типот на ешерихија коли е многу важен. Понатаму квалитетот и толкувањето на земањето на микробиолошките анализи за уринокултура. Значи, кај жена мора да се инсистира, посебно кај хроничниот тип на уринарни инфекции, да после неколку кратни повторувачки инфекции се земе урина со катетер од бешиката. На тоа инсистирам да се подложи вашата сестра, не е ништо страшно, не е ништо опасно, значи се става катетер во бешиката, се зема примерок на урина директно од бешиката, се дава на микробиолошка анализа и на основа на тие се определува режим на терапија. Бидејќи сестра ви ваша долго време се измачува со ова, најверојатно специјалистот ќе одлучи да ја стави на така наречена протективна терапија, заштитна терапија, која што може да трае дури и до 6 месеци. Така да, тоа ви советувам. Добро, еве, уште сме кај катетерот. Менувањето на катетерот, значи честото менување на катетерот, дали овозможува одбегнување на овие инфекции? Да, тоа е во домен на стручњаците, тие го менува, значи катетерот мора да го менува стручно лице искусно, кое што има зад себе протокол како се менува катетер со стерилни ракавици во стерилни услови. Понатаму, многу е важно тој што го носи постојаниот катетер, како да го одржува катетерот. Значи, катетерот е влезно место за влез на бактерија до колината. Секоја манипулација со катетерот, гледам некои пациенти се охрабруваат да носат ампула, се става на крајот од катетерот или затварач, за да не мора кесата да ја носи. Тоа е веднаш 3-кратно поголем ризик да внесе истиот тој пациент инфекција преку катетерот во бешиката. Така, но таа ампула веројатно е става за да може да излезе. Така е, да. Точно така. Борејќи се за естетски момент и квалитет на живот, прават ризични чекори. Зашто да не ја носи кесата фиксирана за еден од долните екстремитети? Значи, што поредки манипулации со катетерот. Тоа предлагам. Број 2, надворешна хигиена на катетерот секојдневна, еднаш до 2 пати дневно. Тој дел од цревото што влегува во уретрата, значи и на некој начин прави екскурзии напред-назад, тоа е делот кој што ги внесува од бактеријата од околината внатре. Значи, сапун и вода, 2 пати дневно, миење на гениталиите надворешни, посебно на влезот на катетерот, редовна промена на самиот катетер, носење на квалитетни катетери, сега има силиконски катетери кои што возможуваат подолг период побезбедно да го носите катетерот. Оти катетерот како страно тело во организмот е склон да создава биофилм, на кој што биофилм, значи као една материја, као хранилиште, ќе се накалемат бактерии и после не можете никако да ги истерате и излечите ако не го извадите катетерот и не го замените со нов. Злоупотреба на антибиотици кај катетери не помага. Так.
Добро, ние во текот на емисијава, низ одговарање на прашањата на нашите гледачи, спомнавме и симптомите кои се. Има ли нешто што не споменавме, а е важно да знаат нашите гледачи од делот симптоми? Важно е. Значи, што порано се препознаат уринарните инфекции и веднаш се започне со третман, тоа е подобро. Значи, рана терапија, кратка терапија. Рана терапија, успешно излекување. Затоа се симптомите важни. 3-4 се. Значи, тегоба, многу чести кај жена, да речем, од тип често мокрење, оди да мокри, нема ко знае колку да измокри, на пола саат, на саат, чувство на палење, жарење во изводниот мочен канал. Тоа напоредно оди? Тоа напоредно. Да, добро. Извинете. Болка во предел на бешиката, не мора да ја има, матна урина. На прво што ќе примети по тоалетот, матна урина. Значи, што им велам јас на моите пациенти стално, наблюдувајте урината. Каква е кога одите во тоалет? Немојте со грб свртени да ја вртите грб и пуштите вода. Погледнете, таа е првиот знак кој што ќе ви сигнализира нешто треба да направите. Иако тоа се потврди уште и сега модерно е на запад да жените имаат стиксови, значи како еден вид пехаметри за одредување на тоа дали имаат уринарна инфекција. Иако тоа се случи ноќе пред спиење, таа може и да го повика својот матичен лекар да ја посоветува кој тип терапија да го земе. Така да раниот почеток на терапија дава одлични резултати. И жената мора да се едуцира да не ја занемарува. Оти има ставка и кај жените често, ја лекувала, јас или не, таа ќе си помине за еден ден, два. Да, има и такви форми, но подобро би било со 3-дневна терапија, соодветна на неја, да се излекува уринарната инфекција до крај и да се елиминира за следните година, 2-3, може би за цел живот, да не се повтори. Така. Ајде да го чуеме гледачот. Добар ден. Добар ден. Повелете. Поздрав до сите. Се работи за мојот сопруг, 62 годишен е, во тек се испитување за простата и бешика. Направи тумор маркери, нормално е 0,4, тој има 0,683. Па ме интересира стрикно за овој резултат, што значи? Тоа е верувам. Тек треба да му се направат ехо на бешика и на простата. Мислам, конкретно ме интересира само за овој резултат. Што значи? Ова е крвна анализа на простатичен специфичен антиген или кратко ПСА, кој што е во нормални граници, овој што го спомнавте вие, така да тоа треба да ве успокои до прегледот што треба да се случи во скоро време. Тоа е нормален резултат. Тоа што е 0,2 зголемено, нешто друго значи или не? Молам? Тоа што е 0,2% зголемено од на нормалното, треба ли нешто друго да значи? Не. Тоа не се проценти, само да ве исправам. Не се проценти. Добро, јас сум лаик, па затоа ме интересираше стрикно за овој резултат. Резултатот е во граници на нормал. Фала ви многу, пријатен ден. Благодарам. Убав ден и секако посакуваме здравје, поскоро оздравување на сопругот, здравје за сите наши гледачи во Алфа ординација, да продолжиме со диагностицирање на уринарните инфекции. Ке го спомнам уште еднаш начинот на земање на примерок на урина и за преглед на седимент, но и за давање на микробиолошка анализа. Клучни моменти во кои што често докторот не учествува. Докторот мора да учествува, да го советува пациентот како тоа се зема. Значи, претходна тоалета на гениталиите, ако сте во болница или во ординација, макар тоалета со влажна мараница, испуштање на првиот млас од урината и земање примерок од средниот млас. Многу важен момент кој што веднаш ќе го исклучи факторот на несакана контаминација, односно загадување на примерокот, кој што може да ве однесе во сосема друга приказна. Тоа е првиот момент. Вториот момент е урината и анализата на урината под микроскоп. Значи, едноставен тест, многу ефтин, треба да биде спроведен од стручен лаборант или лекар, кој што многу ќе открие.
каде е инфекцијата, на кое ниво е, понатаму се советува во однос на диагностиката кај инфекции кои што се повторувачки или кај мали деца, како што реков пред малку, обавезно да се направи проценка на анатомијата, односно градбата на уринарниот тракт. Со ултразвук се почнува, ако има нешто сомнително, се прави понатаму рентгенско прикажување на уринарните патишта со контраст. Ако и натаму има сомнение, да речеме кај децата често се случува да имаат така наречен везикоуретерален рефлукс. А тоа значи при актот на мокрење, бешиката место сосема надвор да се испразни преку каналот, да ја испразни мокрачата, дел од неа се враќа назад кон бубрезите. Тоа не е добро. Тоа се случува ретко, но имате родители кои што исклучително вознемирувачки го доживуваат ова. И затоа секоја повторувана инфекција кај дете пред се до 3, 4, 5 години, која што не реагира на терапија и брзо се повторува, треба да биде проследена од страна на стручен доктор, специјалист, да се процени морфологијата, односно градбата на уринарниот тракт. Така да тука би завршила диагностиката, да речем на некој начин. Едноставна е. То се брзи, ефтини и едноставни, неагресивни диагностички методи, кои што многу кажуваат. Така, јас тука само еден сегмент би сакала да нагласиме. Во аптека се купуваат стерилни чашки во кои што урината треба да се однесе. Многу често луѓето за да заштедат од дома наоѓаат разни садови во кои што носат урина во лабораторија, што секако не е добро. Никако. Да, Што самата, да, се согласувам, многу важна примедба, бидејќи кога ќе влезете во некоја од лабораториите, не е убаво да зборувам, но ќе сретнете чашки од најразличен вид. И канџиња од кисело млеко. Добро што спомнавте, и јас сакам да го скокнам тоа, и така е, навистина. Вистина е така, да, не треба да биде. Значи, лабораторија сама не смее да прифаќа материјал во таков сад. Верувам дека се повеќе лаборатории настојуваат овој стандард да го постигнат и да на тој начин гарантираат за квалитетот на резултатот. Од резултатот од што зависи? Не само од тоа колку е квалитетна лабораторија и апаратот на кој што се анализира примерокот, туку како е земен примерокот, како тој апарат што го чита примерокот е калибриран, односно наштелуван, и на крајот финалниот резултат кој што треба да го толкува тој што го нарача. Така да добро спомнавте дека друго што сакам да истакнам. Значи со самото стоење на мокрачата подолго од половина час, таа веднаш се колонизира со бактерии. Значи се населуваат бактерии во неа. И вие давате мокрача, чиста, прекрасна, немате симптоми на систематски, да речеме, преглед, таа чека повеќе од половина час, ви го носат резултатот, боли глава. И одма ве праќаат кај специјалист. Имате уринарна инфекција, но немам, и имате. И затоа сакам да го споменам тој момент на така наречена асимптоматска бактериурија. Значи, немате симптоми, а имате бактерии. Тоа може да го насочи специјалистот да размислува во насока на тоа дека некаде во паренхимот, односно во органите паренхимни, како што се бубрегот, простатата, зидот на бешиката, зидот на каналите, уретерите, се крие бактерија која што се појавува во урината, како наод, во не толку голем број како при уринарните инфекции, и треба да се елиминира. Таа може да биде фокус, место од кое што при одредена слабост на имуниот систем, заради друга болест, вие ќе манифестирате уринарна инфекција. Значи, асимптоматската бактериурија да не се подценува. Така. Добро, продолжуваме со прашања од гледачите. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. Ако може со две прашања. Ајде две нека бидат. Две прашања може и со пократки одговори. Се работи за повозрастна особа на кај 60 години. Значи кога е дома, во домашни услови, нема толкава потреба од мокрење. Кога треба некаде да се поиде, на пат до некаде да се испазари, до маркет, до тие работи,
Значи се јавува огромен нагон на мокрење, меѓутоа тоа е мало количински, а нагонот е многу поголем. Тоа е првото прашање. И второто прашање за помлада особа на 33 години, проблем со ешерихија коли. Првиот пат симптоматска со хематурија, после примени антибиотици и месец пауза стерилна уринокултура, а после тоа, после месец, пак 1 милион во 1 милилитар. Ама без симптоми, вториот пат. Па со печење поблаго. Да речам болки во бешика и поблаго печење. Некако првиот пат, дали има шанса да се истреби оваа досадна бактерија? Ќе почнеме од првото прашање за повозрастниот пациент на 60 на години. Значи, мора да се прегледа или кај уролог или кај нефролог во однос на диагностиката на овој момент. Сомнеш постои кон простатата дека тој не се празни доволно и постојано во бешиката има одредено количество на мокрача. Кога мирува дома немате стимул за мокрење. А излезете дома, знаете, тоа се сфинктери, рецептори кои што работат на стимулација. Добива стимулации кои што не може да ги реализира квалитетно мокрење. Со самото тоа, индиректно сакам да ви кажам дека е тоа многу веројатно, со голем процент на веројатност, проблем со простатата. Чи да се прегледа ехо, да се определи волуменот на простатата и да се одреди остаточниот волумен на мочка после мокрењето. Тоа е број 1. Ако и натаму ова продолжи, тогаш да се побара проблем по однос на кичмата, одредени прешлени, дали се оштетени или делови меѓу прешлените, од каде што доаѓа автоматскиот, да речам, систем невролошки за празнење на бешиката, нормално под свесна команда на мозокот. Така да за тоа може би ќе треба и дополнително испитување што се вика урофлоу. Значи да се одреди нивото каде е дефектот на празнење на бешиката и фреквентно празнење. Тоа е за првиот случај. А за вториот случај е ешерихија коли повторена, значи во помалку од месец дена, после завршување на лекувањето. Фактија треба да се едуцира жената како да го намали ризикот за повторни уринарни инфекции. А тоа е, да речеме, едно од почесто применуваните, да речеме, кај жена сексуално активна, тоа е склона кон уринарни инфекции со ешерихија коли, тоа е мокрење после однос. Често некои уролози и нефролози даваат дури еднократно антибиотик после однос, понатаму с големе внес на течности и повторна кура со одредени, јас би ги рекол, не антибиотици, туку посебни антибиотици кои што не ги спомнавме досега, а тоа се уроантисептици. Значи антибиотици кои што се излачуваат преку урината и кои што постигнуваат адекватна концентрација во мочката за да може да го убијат тој сој на ешерихија коли. И секако типизација на ешерихијата коли, за да се види дали е носител на она ешерихија коли која што е досадна и знае да се закачи за зидот на уринарниот тракт, па да не може да се така лесно елиминира. Значи малку, како да речам, квалитетен однос на специјалистот кај кој што ќе појдете, за да се задлабочи во приказнава и да ја стави можеби жената, ако има мака, ако велите дека има мака, на пролонгирана протективна заштитна терапија која трае 6 до 8 недели и така натаму. Добро. Предлагам сега да погледнеме блок реклами, малку да здивнете и вие. Па ќе продолжиме со темата и прашањата од гледачите. Реклами. Веќе еден час боруваме на тема уринарни инфекции со примариус доктор Љупчо Стојковски, нефролог од болницата Аџибаден Систина. Продолжуваме и натаму, уште 15 на минути, доволно време да ги одговориме прашањата кои што ги договоривме со нашиот гостин, но секако и на нашите гледачи. Веќе имаме гледач, добар ден. Добар ден. Повелете. Ака имам 62 години и имав уринарна инфекција која од специјалист
што беше заклучено дека треба да земам во дадени лекарства, по-конкретно Танис. Го земам веќе подолго време и инфекцијата, односно теговите кои се јавува, ги нема. Дали да продолжам, прашањето докторот е, дали да продолжам со земање на лекарствата или може да се престане? Да, вака кратко ќе ви одговорам. Значи, танизот не е ниту антибиотик, ниту лек за инфекции. Танизот ви е даден за полесно да се измокрувате, односно народски речено ги шири каналите и помага една зголемена простата, која што кај вас била претходно проблем, да полесно се празни сега бешиката и да вие ги на некој начин елиминирате симптомите. Значи, продолжете си со танизот долго, се додека некој од колегите што ќе ве гледаат да ви рече не или да. Значи, и натаму континуирано продолжите да го земате танизот. Тој е корисен, го леснува мокрењето, не лекува уринарни инфекции. Добро, да продолжиме, зборувавме за она правилен начин како да се достави урината во лабораторија. Сега добиваме резултати, не фаќа нас паника како лаици, немедицински лица со бројот на бактериите. Ајде да кажеме нешто и за тоа. Колкава бројка на бактерии е во граница на нормала, а што треба да биде алармантно? Да, често пациентите ми кажат, леле, докторе, многу 100.000 бактерии. Леле, докторе, многу милион. Значи, тоа оставете му да го толкува специјалистот, но сакам да упатам следна порака. Дека генерално до 100.000 бактерии на милилитар, така е тоа микробиолошки една мерка, дека не треба да се паничи, дека не треба да се брза и дека не треба да се прават лесни чекори во само лекувањето. Значи, кај нас е многу популарно тоа. Чи оди у лабораторија, нараче си микробиологија, па добие уринокултурата, па најде некој пријател да ти пише рецепта и лечи се сам. Никако. Значи, така се тренираат резистентни соеви на бактерии, кои што после кога навистина имате проблем, не можете да ги отепате со стандардната терапија. Значи, бројот на бактерии определува точно сериозноста на инфекцијата. А ако е милион, навистина е тоа сериозна инфекција. Често ми идат пациенти исто со собствена иницијатива нарачана уринокултура, но јас само што ќе ја видам и велам, момент, ова е загадување. Како знаеш, докторе? 2 бактерии. Замислете, кај некој не една, 2 бактерии. Тоа е веднаш зборува дека контаминација на урината е направена уште во текот на давањето на материјалот или при чекањето за анализа. Така да има тука многу стапици и многу, да речам, моменти кои што треба да му се остават на специјалистот да ги протолкува, ама нека ги знаат и гледачите. Иако кај бремена жена, па и 10.000 бактерии се лекуваат веднаш со антибиотик заради ризикот и за мајката и за плодот. Ајде да го чуеме и следното прашање од нашиот гледач. Добар ден. Ало, добар ден. Дали сум во емисија? Да. Поздрав за докторот, поздрав до емисијата. Јас би сакал да му поставам едно прашање. Значи, сум на 48 годишна возраст, ми интересира следно. Направив во неколку институции, приватни и државни, имам проблем со ноќно мокрење само. Денски немам ништо да кажам. Претежно повеќе е ноќно. И сега направив и ПСА, и уринокултура, и се покажува добро и во приватно и во државно, а повторно имам, да речем, станување ноќе често и така. Зашто би се работело, ете? Знаете како, со возраста, вие не сте престар, вие сте во средни години човек, стареат и органите, и бешиката меѓу другото, така да таа е орган составен од мускули кои што и од затварачи, односно ние ги викаме сфинктери, кои што се исто така мускули, и треба да се процени квалитетот на тие мускули и затварачи, сфинктери. Јас ви предлагам, со оглед дека многу сте поминале, да направите уште урофлоу, може би сте го правиле, не знам. Тоа е една крива која се прави на едно едноставно апаратче во актот на мокрење. И таа крива знае многу да раскаже каде е проблемот,
Дали во тоа дека не се празните доволно, али возраста ваша и сите параметри кои ги наведовте нормални, не сугерираат такво нешто. Или се работи за лоша навика, може би претерувате со течности навечер, може би имате навика да се будите често, да мокрите, а реално да не реализирате мокрење. Видете, значи мора да се види дали тие порции што ги мокрите навечер се навистина мокрење или повеќе позиви. Така да, тоа ви советувам. Добар уролог или нефролог и консултација. Така. Следното прашање да го чуеме, повелете. Ало? Повелете, ве слушаме. Видите, јас имам ешерихија коли 9 години. И 9 години не можеме да најдеме начин да ја елиминираме. Истовремено да ви кажам дека во левиот бубрек на дното од чашката имам еден калцификат или мало камче. И како причина докториве го наведуваат дека камчето е можеби место каде имаме некоја колонија забарикадирана и тука лековите не може да допрат. Односно антителата не може да допрат таму. Иначе со инекции сум ја лекувал и откако ќе завршат инекциите нема бактерии некој ден и после 5 дена веќе ги има поново истиот број, милион и така натаму. А сте имале одредени уролошки... Се извинувам. Дали сте имале одредени уролошки интервенции? Цистоскопија, катетер? Ова е за левиот бубрек, камчето, а во десниот бубрек имаше камен поголем, али пред 9 години го извади со операција. И од тогаш ми рекла дека бактеријата ми е болничка. Болничка бактерија. И доктор рече, овие болнички бактерии се страшно упорни, многу тешко се лекуваат. Тоа е прашањето сега. Дали имам шанси на некој начин да ја излекувам ова бактерија? Иначе немам никакви тешкоти. Го знаете бројот на колонии од бактерии во уринокултурата? Го знаете? Не. Нема, не знам колонии, само до сега се констатирале само број на бактерии милион, само милион. Милион, добро. Тоа ве прашував, се извинувам, што ве збунив. Значи, хронична инфекција, веројатно со резистентен сој на ешерихија коли, болнички, како што сам рековте, со присутен камен во левиот бубрек, кај што она знае да вире како рибчиња во аквариум, во корал скриена таму, и навистина што да ја правите, тешко ќе ја елиминирате. Вие сте влезени во некој соживот со неа, условно да речем, веројатно сте погласот човек во години и веројатно имате проблеми со простатата. Така да има кај вас можност и подлога за таа бактерија да стане хронична. Јас би ви советувал да, ако имате можност, да и тој камен го елиминирате. Простатата, ако е голема, и неа да ја средите, па после да се справиме со уринарната инфекција. Се до тогаш, обидите ќе бидат многу упорни, многу долготрајни, ама со мал ефект. За жал и стесниот е изборот на антибиотици, сам рековте дека сте се подложили на инекции, а тоа зборува дека сојот е прилично отпорен на лекување. Така да земајте течности, пратете ја ситуацијата и ако добиете температура од нејасно потекло, знајте од неа дека е и веднаш почнете лекување. Така. Ајде, бидејќи треба да ја привршуваме емисијава, уште едно прашање од гледачите и да направиме едно заокружување со превенцијата. Повелете да го чуеме и вашето прашање последно во денешно издание на Алфа Ординација. Ало, добар ден. Добар ден. Вака, се работи за млада особа, доктора, значи на една рутинска контрола на моктача, откриене, за матена урина беше откриене се бактерии на микробиологија со антибиограм, се испостави дека е Escherichia coli 25.000 во милилитар и
со антибиограмот не почнавме одма, почнавме со многу течности, со брусници и така, меѓутоа на втората контрола па се испостави истото количество беше 25.000 и една недела пиевме цефалексин. Значи и сега последната контрола со втора урина, значи не беше забелешната, другата, са дали тука сгрешивме, немаше, беше стерилна. Мокрачата. Сега што ми препорачувате понатака, значи еве стерилна, дали повторно ја повторуваме, ако па се испостави дека е 25.000 во милилитар, дали тоа е да антибиотик пиеме, ве молам за одговор. Мојот совет, вие не сте требали ни со 25.000 да лекувате, затоа што тоа е несигнификантен, незначаен број на бактерии. А сега со добивањето на стерилната уринокултура, микробиолошки наод, ставете го случајот ад акта и заборајте го. Тоа е мојот совет, нека внесува течности, младата господица или господја и нека живее најнормално, без никакви оптеретувања дека тоа ќе и се повтори. И да и се повтори, не е страшно. Значи, толерираме 3 до 4 инфекции кај жена во годината. Ако тоа надмине таа бројка од повеќе од 3 до 4 инфекции во годината, тогаш се замешуваме ние и велиме чека да видиме што е, можда е хронична инфекција. Така да, течности, интимна хигиена, многу важен момент, понатаму превенција во смисол на носење на соодветен долен веш, не притисок кон гениталиите и бешиката со тесни панталони или не знам какви гардероби, така да тоа е дел од телото кој што така треба да дише, да комуницира со останатиот дел од телото, да добива соодветно проветрување, да речам, за да биде здраво и отпорно на инфекции. Добро. Во делот за превенција, што ќе им кажеме на нашите гледачи и да ја заокружиме денешната тема, имајќи во предвид она што се договаравме пред почетокот на емисијата, да им кажеме за митовите и фактите на нашите гледачи кога станува збор за уринарни инфекции и еве да заокружиме за денеска. Па јас повеќе пати ја спомнав превенцијата и добро би било да сите што учествуваа денеска во ова, би рекол, округла маса со гледачите што ја оформивме денеска. Ми е драго и задоволство што голем број гледачи се јавија. Тие верувам овие наши разговори ќе ги пренесат на своите најблиски. Течности, ова што сега го споменав, како совет за последниот гледач, рано препознавање на уринарната инфекција пред секоја жена, млада жена која што почнала со сексуална активност, редовно мокрење, не стискање што викаме ние народски, туку празнење на бешиката, така наречено мокрење до крај, значи не на половина, брза ме чекаат, затоа што бубрезите лачат една природна материја која што во урината се состои, која е најдобар антибиотик кој што ги штити уринарните патишта. Сега е во мода брусницата, тоа е еден мит кој што има научна подлога, но во ова што е на пазарот, за жал, тоа не е така. Значи, има субстанца, што се вика варијанта на една сулфурна материја, кој што го облага зидот на бешиката и уринарните патишта и спречува да се закачи бактеријата за нив. Во сите препарати што се на пазарот нема толкава концентрација што може да ве заштити. Така да, добро, брусницата го, јас велам на еден свој начин, маркетиншки и пазарно, ја подобрува свесноста на популацијата за превенција од уринарни инфекции. Значи и на тој начин има своје влијание. Добро, но како течност се внесува, па тоа е една од превенциите. Не? Точно така. Точно така. Така да нема потреба да се создава страф или баук, да се постапува рационално, логично и онака како што доликува на секој совесен за своето здравје. Така.
Доктор Стојковски, јас ви благодарам за денешното гостување и за сите овие информации кои што денеска им ги понудивме на нашите гледачи на емисијата Алфа Ординација. Сигурна сум дека ќе има можност повторно да ни гостувате со тема која што е во вашата област. За денеска толку, ќе ве ослободиме и ќе ве пратиме кај вашите пациенти. Благодарам за вашето време. Сега предлагам да го погледнеме прилогот кој ја најавува утрешната тема и потоа ќе се поздравиме. Пријатно. Вариксите на долните екстремитети кои уште се нарекуваат проширени вени, варикоза, варикозен синдром или варикозна болест представува заболување кое се манифестира со нерамномерно проширување и набрчкување на подкожните вени на нозете. Најчесто засегната е женската популација. Ова заболување е хронично и прогресивно. При мали почетни варикси нема изразени симптоми. Проширените вени може да се јават на било кој дел од телото која има богата венска мрежа, но сепак најчесто се јавуваат на нозете. Начинот на кој настануваат проширените вени лесно може да се објасни. Крвта циркулира низ два венски системи, површински и длабински, кои меѓусебно се поврзани со ситни вени. За крвта од нозете да се врати во срцето, таа мора да ја победи силата на земјината тежа. Враќањето на крвта од нозете во срцето се одвива благодарение на стегањето на мускулите на нозете и на притисокот на стопалата при движење. Залистоците кои се наоѓаат во ѕидовите на вените спречуваат крвта да се враќа назад. Ако залистоците лошо функционираат, крвта се задржува во вените и ги проширува. Може да дојде до проширување на површните вени, но и на длабоките вени на нозете. За проширените вени утре зборуваме во нашата Алфа Ординација и ги очекуваме вашите телефонски јавувања. Тоа беше се за денеска. Екипата која ја реализираше ова Алфа Ординација ви посакува добро здравје и се поздравуваме со покана утре во 12 часот. Ново издание на Алфа Ординација, проширени вени и колегата Гоце Андреевски. Имајте убав ден и чувајте го вашето здравје. Довидување.